официјално на Social Media Day, по прв пат што се организира. Минатата година беше во соработени со Джебес Сован и не беше замислен настанот да се најде комбе да се прошета низ повеќе градови. Овој пат се решивме да биде тоа во Велес. Сето тоа помина на Твитер, гласањето беа предложени 3 града, беше Велес, Тетово и Штип. Велес еве победи, ви благодарам или за гостоприемството. Велес победи таму. Супер, ви благодариме за гостоприемството. И да го најавиме дека официјално да лека почне. Временската прогноза ни касни само пола сат, што значи дека од сега па натака до 5:30 некаде ќе има сонце со опозиција. А после? После тоа се точат. Да, вака е јавен аплауз за сите што дојдат да се точат од Сабајле. Кој ќе постава мене ќе ми се љутат, не знам друго. Не ме јас сум љубен. Денеска фала на сите што дојдовте. Прилично неформален настан како што можете да видите како сме организирани. Благодарност на Велешко езеро мотелот Велешко езеро што ни излезе пресрти и така ни адаптираше различни простори во зависност од временските услови. Кога дојдовме реков имаме две работи што се една позитивна и негативна заради дождот денеска. Прво дека е празно место, па може прилично демек послободни да се видиме, а втора работа е дека од нас помалку луѓе ќе дојдат, ама колку што гледам ја 60 на луѓе сега веројатно ќе дојде уште некој, особено од Велес, ако се упатиле навака. Фала на сите што дојдовте. Имаме смислено програма, односно вие самите си смислите и програма, затоа што Побарапе кој од вас почувствува потреба да сподели некаква приказка, да каже нешто што му се случило или со што се занимава. Бевме малку во паника на почеток, па дали ќе има доволно луѓе, па дали ќе се пријават, дали не. И после првиот ден онака ни се симна камено срце, пошто имаше супер пријави, имаше доволно луѓе. И ова беше превоодушевен, морам да признам. Благодарам на сите, пријатно што ви изненадите. Од заедницата за заедницата. Чекаме тоа на крај, спремно ми беше. Го зема моментот. Ништо, ќе се обидеме да имаме некаков ред, може би по-оне како што беа објавени луѓето, меѓутоа и не мора да биде по тој ред. Се договоривме само да почне тој првиот што е таму најавен, затоа што има најмногу фоловери од сите што ќе зборат. Вајде. Не. Сема веќе. Ја не плачам кај некој. Најискусен, може да кажам така? Значи, затоа што е најискусен од сите што се пријавија да зборуваат. Имаме само едно ограничување, тоа е презентација од 10 минути, со тоа што нормално ќе имаме време и за муавет, пошто целиот настан е муавет. Значи, после секоја презентација со секој човек може да се направите муавет, ќе ве стопираме и ќе интервенираме ако забегате. Да ви кажеме само тоа. И толку!